втор ред е Вучич, па четврти, пети, шести ред Мицкоски и десно од Мицкоски Александар Сорос. Е, сега кај е збунката на овие ботовите со 81,9? Они тврдат дека USAID финансирале протести, финансирале револуции, шарени. Во суштина, шарените револуции најчесто ги финансираат организациите на Сорос. Ајде. Ама сега овие, пошто се ботови, им рекле: "Пиши таму, еј, пиши, USAID сега нема да има пари." Они мислат дека USAID е Сорос. Провери го колку видни ВМРОвци има во управните одбори. Како не, ние имаме Неколку претседатели. Ѓорѓе Иванов беше. Па Антонио Милошовски, Илија Димовски. Ја кажи, веројатно важам како еден од најголемите соросоиди во Македонија. 30 години сум бил ханда со Сорос. Се од идеолошки природи, од политиките што ги водел и така натаму. Го знам лично Џорџ Сорос, го знам лично син му, секоја средба ни била со кавга. Луѓето се со нивни пари, трошат од свој џеб, на крајот на криштата, многу помогна Сорос во Македонија. Знаеш колку деца отидоа да студираат во странство? Милиони сме добивале за жито, ние сме биле земја под блокади. Ембарга имало, тоа се истурија милиони давајќи за елементарни работи. И сега ќе дојде некој Сорос. Ајде да провериме да видиме кој све бил функционер. Да, ако може. Ево Мицига, ево Алекс Сорос. А еве овдека USAID, а ова е ВМРО, а ова е NDI. Од 13 до 15 декември 2019, за тие што се неписмени, хотел Изгрев Струга. NDI и USAID го финансирале ВМРО-ДПМНЕ и им праеле обука.